Почитувани мои, го следите на новото издание на емисијата Влаго, прво за новата 2016 година. Пред да најавам со кого ќе разговарам, би сакала да ви ја честитам новата 2016 година, да ви посакам многу здравје и успеси на секое поле, да ви се остварат сите замислени желби. Истото му го посакувам и на мојот соговорник, и плюс уште многу промоции на негови стихозбирки. Токму така, оваа емисија е посветена на поезијата, на еден поет со потекло од Штип, кој долги години живее и работи надвор од границите на нашата држава. Станува збор за Ванчо Накев. Во Агол тој си признава каде и кога не е тука и која беше причината пред одреден период, подолг период да престојува во Штип. Тој е мој соговорник на иницијатива на првиот гостин во емисијава, Симеон Гаврилов, кој многу одамна пријателствува со Накев. Останете на програмата на канал Плюс Телевизија, следува интересен разговор, а потоа на електронската пошта voagol@kanalplus.mk напишете ни која позната личност, може би поет, актер, музичар, сакате да го видите во Аголот и да дознаете се за него. Ние веднаш ќе ги исконтактираме и секако дека округло па на ќоше ќе си признаат се. За неколку секунди започнува во Агол. Гледајте не. На мостот, како небо и гулаби, цвети пчели, како море и риби, сонце и облаци, како дете и свирче, како ноќ со млада месечина и постела. Така, маш и жена и вода на мостот на неизвестноста. На мостот е само една од песните кои што се во стихозбирката од Спротива, која што е напишана од Ванчо Накев, човекот за кого пред малку ви зборував. Тој е вечерва овде со мене во емисијата Влагов. Добра вечер и добре дојдовте, Влагов. Благодарам. Драго ми е што сум овде во мојот роден град со драги и искрени пријатели. Кажав во најавата дека вие ќе споделите со нас зошто сте овде во Штип. Кажав дека сте од Штип, но не живеете во Штип, дека сега сте привремено овде, дека повторно заминувате таму каде што живеете. Каде живеете прво и зошто сте овде? Јас живеам во Скандинавија, така да речам. Место на живење ми е Упсала, во близината на Стокхолм. Работам во Осло, така да малку сум распространет со обзир на тоа дека е и со родниот град одржувам тесни соработки и контакти. И тоа на некој начин и многу ми годи и ме исполнува. Така. Прочитав една песна од вашата стихозбирка, која знам дека во мај годинава ја промовиравте во Штип. Од Спротива. Така се вика. Зошто се вика токму така? Па, самиот наслов е фактички и едно заокружување на поезијата што ја имам напишано. Се работи за едно соочување најпрво со самиот себе си и со сите тие работи што ми се имат враќано во времето, што ми имат инспирирано, што ми имат легнато на душа, што се вели. И од сето тоа имам пробано да направам нешто, да, некаква врста уметност, поезија или било што, во овој случај испадна поезија, можело да биде некоја слика или нешто сосема друго. Некој прозно дело? Или? Па, поезијата повеќе ви лежи? Да. Так, нормално затоа и се има и изразено на ваков начин. Так. Инаку уметноста како уметност е широк поим, исто како и љубовта, и не
не е правилно да се ограничи само на, на поезија, кога знаеме дека всушност и животот е некаква врста математика, како и универзумот, така да се се работи за некои кодови, за некои бројки, символи. А буквите се оставени на страна. Да. А вие се одлучивте едно... да се посветите на буквите? Па, и, па не се работи за некаква одлука, туку се работи за она што на човек му доаѓа како изразно средство. Јас инаку се бавам со повеќе работи, како да речеме со филм, театар, музички не сум се изразувал инаку. А може би и можете нешто пробаш. Може, имало некои тенденции во млади, во млади години. Сум бил еден од првите панкери овде во, во Македонија, заедно со Сашо Донски, еден стар пријател, што сега баш го видов пред емисијата, се видовме. Пред почетокот на емисијата. И така да тоа се работи и спомени доживувања што се на некој начин се вртат во круг и се изразуваат дали мислата, мислата е она што не движи напред, дали во, во моментот нешто едно или друго ќе инспирира или ќе претежува, зависи од тоа во кој правец во животот одиме, што е многу интересно, мислам, секој, секој живот е, е некое барање на, на нешто, дали некој барат љубов, некој барат некој друг начин на успех, некој барат некоја материјална сигурност, некој барат да си, секој си поставува некој животна цел. Тоа е фактично она што ме има покренато лично да тоа барање на самиот себе си и на, на нешто друго што мене ми значи во, во живот, искреност, љубов. Оние доживување и оној флуид што самите луѓе и личности и средби што го пружат на, на еден човек, тоа е целото заедно како е, склоп на, на тие доживувања и околности. Така да овај не може да се издвои факти, локација како локација, се сеќаваме како случка по склоп на може би на нека песна, на некоја убава девојка или нешто друго што останало во нашите сеќавања и сето тоа е испомешано. Она разрешување и барање, копање во себе си, во, во, во своите спомени, фактички е на некој начин и тоа творење, што на, и потребата човек тоа да го, да го работи. Некои сакаат да гледат, уживаат да гледат фудбал, да ловат риби, да се опуштат, да шетат на некој друг начин. Тоа го сакам и јас. Ова е ваша прва стихозбирка, или? Да, е, ова е моја прва збирка, издадена како збирка, али имам работено порано и со театар, и со филм, некои скици за ова или за она, што не сакам да нарегувам. Проекти што од различни причини не, не се имат остварено. Така да ова е сето тоа е поврзано едно со друго и избалансирано со она неминовно во животот што сите знаеме дека животот не е само љубов и дека од љубов не се живее, а во случајот, мојот случај, сето она творештво е само љубов. Јас така тоа го имам
избрано заради мене самиот. Може би сум можел да добијам некој работно место или некој договор во некој театар и ми имат нудено исто, али сум сакал тоа да остане лично за мене самиот, како љубов и како понатомошно барање на некој уметнички израз што ќе биде честен и искрен. Така. Дали љубовта беше причина да го напуштите родниот град и да заминете во Скандинавија? Или пак она другото, материалното? Па, напуштањето на родниот град беше испомешано со една врста повеќе со разочарување отколку љубов. Најверојатно како и на сите други што се имат одлучено да го напуштат своето родно место, треба многу за некој да се одлучи да замине од овде. Се е она што сум јас на некој начин. Така да сите оние раздвижувања, миграцијски раздвижувања, тоа се е патешествие сами за себе. Јас не би сакал толку да навлегувам во тоа, затоа што емисијата не би била доволна. Но сето разочарување и сетоа мака, секоја мака има и добри и лоши страни, нели? Така да, како нарочито прво како човек, па потоа и како уметник, јас се трудам и верувам во тоа дека нема нешто лошо што не може да се направи нешто креативно од тоа. Дури тоа може и да се користи како тема и мотив во самото творештво, што фактички јас самиот и го правам сите на љубави дела, на љубави песни се може би направени баш од некое огромно разочарување кој што се има изразено на уметнички начин. Освен што ги пишувате буквите, вие ги кажувате на сцена. Вие сте и актер, освен што сте поет. Од кога, зошто? Дали се уште се занимавате со актерството? Да, па тоа е една животна определба. Јас сум еден горд ученик на Симеон Гаврилов и член на тоа, еден од таа прва екипа или генерација, така да наречам, што уште кога се основа драмското студио овде во Штип, подоц на студент на драмски факултет во Скопје и понатаму откако ја имам напуштено земјата, се тоа продолжува. Кога го имам научено јазикот, се имам усовршувано и цело време ми е било некаква желба и мисла и она што фактички што го имаме во нас, тоа е продолжува додека сме живи на еден или на друг начин. Така да и таму си имам бавено и таму имам работено професионално и аматерски, се имам усовршувано на курсеви на институтот за драма во драматургија во Стокхолм. Имам работено професионално во Упсола градскиот театар во Упсола, заближителни успеси и таму со представи
на Кристиан Торнер по текстови на светски драматурзи како Лаш Морент, забележителни улоги, филмови. Минатата година е филмот Под Гоцунда или Ундер Гоцунда беше пласиран на пето место во Шведска. Ето, еден филм во кој што јас играм забележителна улога. И тоа во конкуренција на на филмови што имат огромни филмски куки, огромни буџети, да се работи за еден филм на младиот веќе афирмиран режисер Виктор Јогансон, кој што фактички си има направено без никаков буџет. Комплетно волонтерски. Кој е вашата улога? Па јас играм татко, се подразбира веќе во овие години, татко на едно револтирано девојче кое што самото има излегнато од колосек. Татко кој што самиот може би никогаш во животот не бил во колосек и подлегнат по од оние тешкоти на животот и таму кога сите ние кога зборуваме за тугина или за странство, кај што луѓето одат, ние имаме некоја визија дека се работи тугината или тоа заминување е некаков успех. Не мора тоа да значи и ние може би ги гледаме некои што се успешни луѓе, али неуспехот секогаш се става, шведјаните се велат, сите лоши работи ги ставаме под тепих за да не се гледат. Под чергичка. Така да и, али она што мене ми интересира е баш тоа, она што ние го ставаме под чергичка и зошто ги криеме тие работи. Така да се има погодено, се имаме најдено со Виктор, дека имаме исти интереси, исти карактери, исти теми што ни интересират и не ангажират. И многу ми годи што имам направено успешен карактер што оставува печаток и многу добри критики. Така да тој лик е самиот неуспешен, самиот не си има најдено себе си цел живот, а веќе доаѓа една втора генерација преку керката, која што е многу револтирана затоа што не може да најде некој животен колосек. И сега има една абсурдна ситуација кога таткото треба да ја учи или да ја спрема својата керка за живот, кој самиот има огромен животен бродолом и единствен разлог зошто, причина зошто тој се уште таму е самата негова керка, инаку и тој би се откажал од се и би заменал може би назад во својот роден крај. И изразот доаѓа од искуството, а не спротивно. Тоа е, мислам дека е така. Ако нема човек ништо во себе или некој багаж што го носи само себе, или ако нема нешто дадено, мислам дека не треба да очекува ни да земи. Тоа е моја некоја животна пределба или филозофија, што и многу се изненадувам кога сретнувам луѓе што цело време нешто бараат без
да вложат нешто во, во она што го работат, а барат успех, мислам, за каков успех станува збор. А вие, во текот на вашиот живот, не само во работата, предпоставаме и со оглед на песните кои што ги имате напишено, значи буквално си давате себе си во секој сегмент од вашиот живот? Да, па она разоткривање, е, креативноста е фактички една врста разоткривање, да може човек да биде искрен прво према самиот себе си и да се изложи на другите како една врста уметничко дело, душевно мислам, за да можат луѓето прво самиот тоа да, да може да има една таква перцептивна способност да се дистанцира за една, се работи за една огромна дистанца, за да може нешто да се направи од тоа нешто креативно, што на другите луѓе на тој начин ќе им аплицира да може влијае да... Тоа е оно што вие го мислите за себе. Јас разговарав со дел од личности кои се во ваша непосредна близина овде во Штип, да предлагам да погледнеме што тие велат за вас, па потоа повторно ќе се вратиме и ќе поразговараме повторно за вашата книга. Почитувани гледачи, и вам ви предлагам да слушнете што најблиските на Ванчо Накев мислат токму за него. Ванчо Накев го знам од неговата 16-та година, значи кога прв пат дојде во драмското студио во Домот на културата Ацо Шопов. Тој е еден од тие први генерации во неколку култни представи на драмското студио од Штип и на неколку извонени фестивали, меѓу кои фестивалот во Белград Брамс, тоа е белградска ревија на аматерски мали сцени, југословенски фестивал, на кој што се оди од како те селектираат. Тоа таму бира, избира 10 на 12 или 8 представи, не секам, зависи од квалитетот на неколку десетици представи низ цела Југославија, кај што тој направи една фантастична улога во таа представа, особено тој фестивал, кога најде во на Калемегдан една мала чавка. Значи, баш чавка, мало чавче, живо, и го донесе со него и без да знаеме ние, го вклучи во представата. Тоа беше изненадување за публиката, да имате во една таква представа жива птица, и особено дива птица. И тој со таа иновација во представата покажа всушност дека тој човек кој што... има неслутени можности на креативност. Неговиот субтилитет за креативност го покажа и годинава кога ја објави својата прва стихозбирка. Значи, нашето пријателство трае, не знам, повеќе од 30 години. Така, 30 и неколку години. И се разбира, не често се видуваме, особено по неговото заминување во Шведска. Но и таму работите што ги покажа, учествувајќи во неколку шведски проекти у филм, бавејќи се со угостителство, имајќи свој ресторан, па собствена такси компанија, па до тоа да вози градски автобус во Осло, каде што нели обезбедува основната екзистенција, постојано беше вклучен во некакви проекти у кои што таа духовна, душевна храна си ја бараше и креативно си ја бараше, нали, да си ја реализира. Многу успешна представа имаше во градскиот театар во Стокхолм, играјќи во една представа клиника, што со врвни шведски актери, кои сме гледали во многу шведски филмови. Значи, тоа е сепак еден резултат кој што е длабоко респектабилен. Човек кој што научи шведски, кој што знае англиски јазик,
кој што е близок до тамошната култура и така натаму, еден позитивен другар и така натаму и така натаму. Значи една личност која што е задоволство да си ја имаш за пријател. Што би му порачале за воеднина? Да остане Ванчо Накев. Вашата стихозбирка, која, како што споменав на самиот почеток, беше промовирана, односно промотивно окажана пред Штипјани, токму пред Штипјани, во Дом на млади, некаде во мај година. На македонски јазик е само или планирате и на некој од скандинавските јазици? За сега е само на македонски јазик. Се очекува превод на шведски, но поради тоа што веќе работам на втората стихозбирка, не сум имал доволно време да подсветам на таа работа, но сето тоа зависи во каква состојба се наоѓам, така да ако јас не успеам во тоа, се надевам дека некој друг ќе го направи тоа. Така да треба малку агажман, за се треба време и агажман, се е остварливо, ако доволно се заинати човек, сигурно ќе има и некој виден резултат за некоја известна амбиција, но како што реков, имав и некои други работи што се сосема лични и сосема некомерцијални, како и самата стихосбирка, така да сето тоа треба да се балансира со друга работа која што овозможува еден животен комфорт на кој на сите нас не е потребен, поготово кога човек има фамилија и одговорност, деца и сето тоа. Имавме промоција во Виница и многу во Крива Паланка имавме на пролет исто, отприлика во исто време како во Штип, може еден и два дена покасно. Утредената, да. Така да реакциите од мојата поезија се тоа е многу добро прифатена и што стварно ми изненадува и ми даде поттик да продолжам да се пробам да се задлабочам во тоа. Па понатаму ќе видиме што додека човек има нешто да каже и додека има што да го мотивира и инспирира. Има што да го мотивира и инспирира, така да сето тоа додека има сила за тоа да го направи. Тоа е многу. Да. Со оглед дека спомнавте дека пишувате втора стихозбирка, значи имате доволно инспирација и мотиви за да продолжите да пишувате. Кога може да се очекува втората стихозбирка? Па се очекува следната година, доколку се оди добро, ако сме здрави и живи и луѓето околу мене што имат можност што ми помагат, да ми помагат на она пријателско и волонтерно ниво, како што си имаме договорено да работиме и да се дружиме, тогаш би можело да и тоа и да се оствари. Така, во промоциите учествува вашиот учител од драмското студио, нали? Стефан Гаврилов, заедно со дел од останати негови ученици. Да, тоа е многу интересно што се работи за повеќе генерацијска соработка, а веќе и соработка од повеќе градови. Млади луѓе од Штип, што заедно на сцена со луѓе од Виница,
ги чита песните, се суживеани во нив и многу и нив многу им се допадна, одушевени, така да се, и таму имавме публика што исто од повеќе генерации, така да мен ми представа огромно задоволство и тоа што во мојата поезија се препознаваат луѓе и допира до до стари и млади луѓе, не се работи само за одредена генерација или луѓе што имаат одреден животен стил или што само тие, да речеме, што се имаат некој по привилегиран статус или по подол што се наоѓаат без работа или дали имат доживеано или барат љубов или несрекња или срекна, и сето тоа е многу универзално и јас тежам кон тоа да барам некој баланс во она што го пишувам, да биде конкретно, но сепак пошироко. На вашите промоции кажавме сега пред малку дека вашите песни ги читаат други. Јас себе пред почетокот на разговорот прочитав една од вашите песни. Дали вие ги имате читано вашите песни пред други? Да, па јас обично на крајот читам некоја песна како во знак на благодарност, а истовремено затоа што и јас самиот сум актер и мене ме гребка нешто и јас да ги прочитате со вашите чувства, да, може би. Така. Има уште време до крајот на емисијата. Ке продолжиме со разговорот кој што ке се води на новата стихозбирка. Дали е исто така поврзана со емоциите, со љубовта? Да, па тоа е духовна, духовно лирична рефлективна поезија што е израз на некои емоции, но сепак креативно изразено, така да не се работи само за некое офкање или боледување и туку лелекање, туку да се најде некој израз кој што сепак го опфаќа сето тоа на еден сосема друг начин на кој што можеби никој порано не си изразил. Што е она што од вашето минато во Штип е споделено во оваа книга? Па, минатото е дел од нас, фактички, и кога ние не сме овде, ние може би физички се ноќиме некаде на друго место, али кога човек има израсното овде, тогаш никогаш не може точно да се одреди колку е овде, а колку е таму. Така да, иако не сме овде, сепак сме овде на некој нашиот дух е овде. Сега не знам јас. Сега сте овде, уште неколку дена, така, да, нели? Сега и физички. Да. Се враќате повторно во Шведска. Повторно назад на работа во Осло. Прекинувате со промоциите или ќе продолжите и понатаму? Мислам да се очекува повторно да ве видиме овде во Штип или за втората стихозбирка? Па најверојатно за втората стихозбирка, може би ќе се вратам до тогаш пак назад. За сега немам планирано некоја нова промоција, сето тоа зависи од интересот. Мислам, јас
не работам некоја комерцијална работа, не ја потурам збирката на никој под нос, не ја продавам, тоа е чиста љубов, така да ако некој тоа го интересира, јас сум задоволен, ако не, насилу бавина немаш, што се велика е нас, така да не се работи со некоја перспектива за некој претенциозен успех, доволно е да човек да допре до душата, мислам и Симе нешто рече порано, нешто слично, ако доволно е да еден или неколку души да се допрат и да добијат нешто, не едно длабоко доживување, отколку да се оди на големи врати, на цел свет, на тоа се многу претенциозни работи и јас не верувам дека тоа е како прво уметност. Ниедно големо уметничко дело не е правено по некој крој за да им се допадне на сите. А ако им се допадне на сите, тоа е веќе нешто друго. Мојот свет, јас имам еден мој свет, ако тој свет им препознатлив на другите, се препознаваат во тој свет, јас велам може да ми бидат гости на драга волја. А не може никој насила да се зема на гости, нели? То се е тоа на драга волја и од заемно. Како и љубовта, така и уметноста воопшто. Некаде кон средината на разговорот ветивте дека ќе прочитате нешто од она што го имате напишано. Еве, очекувам дали ќе биде тоа од оваа книга, веќе издадената, или од новата која што ја пишувате. Па, како сакате вие? Доколку може, предпремиерно, нема да е грешка и од новата да слушнеме, и јас, колегите мои, сите што ја гледате без јава. Па, ќе се потрудам. Тоа да го сторам колку што може по-добро. Молитва. Небесна убавина со илјадници огнени јазици. Невен цвет во оазата на изгубените души. Милозвучната песна на музите, завиена во лаеж на гневен пес, одекнува како во пресушен бунар. А желбите се ронат ко звезди на жетварска месечина. За берикет и трошка љубов. Прекрасно. Може автограм? Благодарам. И благодарам што бевте гостин во Агол. И големо задоволство. Се надевам дека и вие со задоволство ќе читате. Секако дека нема да остане само на едната песна што ја прочитав преска, а сега пред крајот на емисијата да направиме едно селфи.